Брзо покачување на температурите дури и до 40-тиот степен се очекува од утре во Струмица и југоисточниот регион. Целата држава ќе биде зафатена во портокалово ниво од опасност од високи температури, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Нестабилно време со појава на пороен дожд со грмежи и појава на град се очекува и денес до крајот на денот во Струмица. Во попладневните часови ќе се задржи и понатаму топло, но облачноста ќе се зголемува и особено на истокот, па и во Струмичкиот регион, ќе има услови за појава на нестабилност, проследена со краткотраен пороен дожд, грмежи, засилување на ветерот и појава на град. Овака нестабилно ќе се задржи до крајот на денот и првите вечерни часови, а потоа во текот на утрешниот ден брзо ќе се покачат температурите и веќе утре ќе имаме температури во Републиката од 32 до 40 степени, а во Струмица температурата ќе биде до 38 степени. Земјоделските експерти велат дека и врнежите од град и пеколните горештини кои следуваат во следните денови ќе имаат штети врз земјоделските посеви. Вчера, според најавата на Хидрометеоролошкиот завод на Република Северна Македонија, државата, па и нашиот струмички регион беше зафатена од невреме, особено во вечерните часови, кои што доведоа до краткотрајни врнежи од неколку секунди на град, а и силно невреме што доведе до поголема количина на дожд. Исто така се најавува дека денеска, па и утре, може да се повторат овие врнежи од дожд, пропратени локално со врнежи од град, кои што се доста штетни за сите култури кои што се одгледуваат на отворено. Затоа земјоделскиот производител треба да внимава дека во колку се јават повреди во однос на врнежите од град, да пристапи во најблизок можен рок, односно за ден-два, кога може да влезе во насадот, во нивите и да ги заштитат своите растенија, без разлика дали станува збор за лозарство, овоштарство или полјоделство. При заштита на растенијата, освен во овоштарството, мора да се употребат багерни фунгициди, пропратени со фунгициди против гниење. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат дека најтопло ќе биде во четврток и петок со температури до 40-тиот степен.